Чадорите во рака, дождливиот период ќе продолжи и неделава, велат прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи. Денес и утре во попладневните часови ќе се задржи променливо облачно и нестабилно време, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Денес локално ќе има услови за појава на невреме со град, особено во јужните делови од земјава. Во среда ќе имаме преодно стабилизирање на времето, а веќе во четврток кон крајот на денот ќе имаме нов влажен браз со врнежи од дожд кои ќе бидат на места и пообилни. Во однос на температурите, ќе бидат под просекот за овој период од годината, особено посвежо ќе биде во петок, кога дневната температура ќе биде во интервалот 13 до 19 степени. Кога да очекуваме затоплување и какви се прогнозите за крајот на неделава? Значи, овај влажен бран што ќе го зафати нашето подрачје во четврток кон крајот на денот, ќе се задржи до сабота во предпладневните часови. Веќе во недела ќе имаме и пораст кај дневната температура, очекуваме да е таа во интервалот 18 до 24 степени. Во текот на новата седмица, гледано според денешните материјали со кои што располага Управата за хидрометеоролошки работи, повторно ни следува променлив период.